Петти ден денеска продолжуваме ние со протестиве. Имаме денеска и нова ситуација. После протестиве вчерашни ни се јавија од кабинетот на вицепремиерот Кочо Анџушев и не поканија денеска во 15 часот на преговори. Ќе присуствуваме ние претставници од синдикатов, претставник од СИЕР од Скопје ќе имаме и ќе бидат поканети и раководството на Еврокомпозит и министерот Сугарески. Што ќе се случи на таа средба, ќе видиме отом потом. Сега, за сега остануваме со протестиве, се додека не оствариме средбата. Доколку се успее нешто заеднички да се најде некој разговор, може и да се прекина овие штрајкови, доколку не, ние продолжуваме и порадикално. Ние имаме две-три средби до сега со Анџушев. Ова четврта средба ќе ни биде и ние настапуваме со истите ставови, со истите две барања што ни се со неисплатените плати и бруто плата. Ставот наш го повторивме и пред вработените. Значи, истото мислење го дела со нас дека нема отстапки од тие барања, затоа што веќе десетина години сме лажени и еднаш мора да дојде крај на оваа агонија. Значи, од тие ставови, отстапки на мислење сме да не отстапуваме. Тоа е ставот, значи, до сега четврти пат е веќе со Анџушев се среќаваме, исто беше и пред две-три месеци, средбата не вроди со плод. Протестите повторија се до средбата со премиерот. Јас мислам дека клучот сепак е кај премиерот. Меѓутоа, мора да одиме на преговори, тоа е. Нема ровска битка, мора да се оди да се преговара.